денеска во салата на Советот на општина Кавадарци се одржува првата форумска сесија, во која се зборува за зајакнување на советите како највисоки органи на власта и одлучувањето во општините. Мошев, за каков собир да се работи? Точно така, денеска се одржува првата форумска сесија во рамките на програмата Форуми во заедницата, а како дел од проектот за зајакнување на општинските совети, кој што општината го спроведува во периодот 2019-2020 година. Ова година треба, покрај ова, треба да се одржат уште три форумски сесии, на кои што граѓаните треба да дискутираат и да изберат еден заеднички проект кој што ќе претставува и интерес за нашата заедница. Според дневниот ред на денешната форумска сесија, на самиот почеток ќе биде представен целиот форумски процес, заедно со целите, активностите и резултатите кои што треба да произлезат од овој форум. Подоцна ќе се формираат работни групи на кои што ќе се избере една работна тема или проектна тема, по која што тие ќе работат на сите останати форумски сесии. Сметам дека ваквиот процес е добар и за граѓаните и за општината, бидејќи тие се вклучени во процесот на донесување на одлуки на локално ниво, а од друга страна, за општината, општината ја претставува својата транспарентност и отчетност спрема граѓаните. Се надевам дека граѓаните во наредниот период ќе присуствуваат масовно и ќе одберат еден проект кој што ќе претставува интерес за целата заедница. Гледам дека има доста интерес. Да. Да, мислам дека според списокот имаме 80 присутни и се надевам дека ќе ја задржиме таа бројка и во наредните работни сесии. Проектот за зајакнување на општински совети во целост е поддржан од општина Кавадарци. Ние сме секогаш расположени за соработка преку која се спроведуваат проекти кои се од значење за нашата општина. Се надевам дека денешната форумска сесија ќе поттикне една плодна дискусија од која ќе произлезат важни проблеми или потреби на нашето општество. Топло добродојде и за финансиерите на овој проект, Швајцарската агенција за развој и соработка, како и до UNDP како реализатор на овој проект. На денешната сесија се надевам дека ќе истакнат значајни и реални потреби кои би се реализирале преку овој проект. Ние се стремиме кон да бидеме транспарентна општина и отворена општина. Општина Кавадарци ќе го слушне вашиот глас, гласот на граѓаните, тоа веќе го докажавме со последните испитувања за транспарентност, од 76-то место сега сме на трето. Со овој форумска сесија и со оваа поддршка очекувам општина Кавадарци да биде на прво место по транспарентност.